Полицајец кој го обезбедувал председателот Пендаровски е позитивен на коронавирус. Од кабинетот на председателот соопштија дека тестирањето на телохранителот, вработен во Министерството за внатрешни работи, било извршено вчера, при што е утврден позитивен резултат. Покрај него, во изолација се ставени уште 11 лица. Од кабинетот на Пендаровски велат дека шефот на државата продолжува со работа. Тој членовите на неговото семејство нема да одат во изолација, бидејќи според епидемиолошката анкета се оценети како контакти од втора линија, за кои протоколот не препорачува изолирање. Членот на обезбедувањето е дел од поширокиот тим и немал директна комуникација со председателот. Засега не е официјално потврдено како тој се заразил, а на наше прашање од МВР одговорија дека немаат такви податоци. Според неофицијалните информации, вирусот го добил од член на семејството, додека го користел годишниот одмор. Последен пат бил на работното место на 11 мај. По спроведената епидемиолошка анкета, утврдено е дека е потребно да се тестираат дополнително 11 лица кои биле во контакт со лицето кое е позитивно. Сите 11 лица беа тестирани и се негативни на COVID-19, но и покрај тоа остануваат во самоизолација до 25 мај, до истекот на инкубацијата од 14 дена, објави од кабинетот. Од кабинетот на председателот велат дека продолжуваат непречено да функционираат, согласно препораките за заштита од COVID-19, а потврда е и денешната лидерска средба во Вила Водна. Подсетија дека редовно се чистат и дезинфицираат просториите, а поголемиот дел од активностите се одржуваат на отворено, со препорачаното физичко дистанцирање и заштитна опрема.